Да, системот, ако го гледаме како институции, го сочинуваат вработените во институциите, но ако го гледаш како општествен систем, сите сме ние дел од системот. Ние сите сакаме контрола, ама не за нас. Сите сакаме да е казнет секој сторител на сообраќаен прекршок, ама јас може да поминам на жолто. Еве бе, секунда. Како да кажам, сите бараме да се уреди паркирањето, ама ако може јас да подзастанам 2 минути да претрчам до продавница. Тоа е нешто кое што треба сега да го градиме, тука треба сериозно да се размисли како, прво, ако говориме за најтешките дела кривични, како да се сообрази казнената политика за да постои генерална превенција. Секој правник во втора година кога учи кривично право, барем на мојот факултет тогаш се слуша кривично право, слуша дека една од целите на казната е генерална превенција. Генерална значи дека ако јас сторам дело и јас сум казнет, ти нема да го сториш тоа дело, Така е. бидејќи ја гледаш мојата казна. Така е. Втората цел, или првата, уствари, ова е втората генерална, првата е специјална превенција, јас да не го повторам делото. Ние имаме и прекршочно законодавство. Значи, дела кои што не се кривични дела, не одговараш со казна, затвор или кривично правни санкции, но одговараш за прекршување на законот. Тоа е глоба, тоа е забрана за работа, тоа е порано казнени поени во сообраќајот, сега ги нема.